Кружен тек во форма на елипса се гради во центарот на Тетово. Проектот е дел од веќе започнатите инфраструктурни зафати во сообраќајот. Овој кружен ток ќе биде посебен, бидејќи во неговиот состав се предвидува да има и други урбанистички елементи. Конкретно, ќе се изгради фонтана со површина од 500 квадратни метра, додека целокупната површина на овој кружен ток ќе биде во форма на елипса со должина од 60 метри и широчина 25 метри. Исто така, во овој проект се предвидува зголемување на зелената површина, а ќе има и места за седење и одмор на граѓаните, со цел проектот да биде атрактивен и пријатен за нив. Изградбата на овој кружен ток со сите елементи во центарот на градот ќе им овозможи на граѓаните многу современ простор, каде ќе има можност да престојуваат во амбиент кој досега му недостигаше на нашиот град. Реално, ова место ќе се претвори во атрактивен центар, кој во иднина ќе биде символ за идентификација на нашиот град. Секако, со овој кружен ток и сообраќајот во овој дел на градот ќе биде порастеретен и во согласност со сите современи стандарди. Со овој нов зафат, општина Тетово тежнее на центарот на градот да му даде современ, урбан изглед, по примерот на европските центри.